Се стави крај на војната во Украина и Македонија ќе даде силна поддршка на претседателот Трамп и американската администрација успешно да го заврши овој процес. Шефот на македонската дипломатија пред стартот на состанокот на министрите за надворешни работи на земјите членки на НАТО вели дека сега е моментот да се врати мирот во Европа. The Trump administration, Secretary Marco Rubio, President Trump, his entire team have put a very strong commitment on finding peace. We see, I will reiterate once again, that there is a clear window of opportunity for finding such a peaceful solution. And of course, we will stand behind our support for this existing momentum. Во рамки на самитот се одржува и посебен настан посветен на безбедносните аспекти на Коридорот 8, со кој Муцунски ќе копретседава заедно со неговиот италијански колега Тајани. Where we hope that we will be able to discuss not just Corridor 8, but also the Western Balkans, where there is a very high level of malign influence coming from Russia, China, but also other stakeholders. На маргините на самитот Муцунски остварил и средба со заменик државниот секретар на САД Кристофер Ландау, на која, како што информира МНР, биле потврдени блиските пријателски односи со САД и било разговарано за американската улога во стабилноста на Западниот Балкан. Александар Спасовски, Сител телевизија.